Сметките за струја по Нова година на сите граѓани нема да им бидат зголемени со воведувањето на надоместокот пристапна мрежа, тврди министерот за економија Крешник Бектеши. За да бидам јасен и пластичен во мојот одговор, зголемување на цената во фактурите на граѓаните нема да има од 1 јануари согласно новата мерка. Новата давачка, објаснува Бектеши, не се однесува на сите и таа ќе засегне само одредена група граѓани. Треба да се има во предвид дека тоа ќе тангира одредени група на граѓани кои имаат викендици, кои имаат по две-три куќи, две-три стана и слично, заради тоа што во делот на наплаќање за дистрибутивната мрежа, а тоа граѓаните го знаат како втора ставка освен енергијата, повеќе плаќаат тие граѓани што стварно користат електрична енергија, пошто пресметката се применува врз потрошувачката и колку е користено како мрежа. Сега и тие што имаат викендици, што ги користат еднаш во годината, два пати, три пати во годината, тие што не ги користат становите, куќите, и тие ќе го платат тој надоместок, а за граѓаните кои стварно користат електрична енергија и имаат еден стан или пак куќа, кај нив ќе се намали ставката за дистрибутивна мрежа. Според Бектеши, ова е реален и правичен пристап, бидејќи има семејства кои имаат станови и куќи насекаде во државата, не трошат струја, а товарот за одржување на мрежата го поднесуваат сите.